Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ денеска им овозможи на младите да се информираат за владиниот проект „Купи куќа за млади до 35 години“. Воедно и сакаме да им ги објасниме сите услови кои што треба да ги исполнуваат за да аплицираат на овој проект. Овој проект важи за сите млади до 35 години со примања до 900 евра за поединци и до 1300 евра за брачни партнери. Со овој проект младите луѓе добиваат многу поголеми олеснителни околности во пронаоѓањето на нивниот дом и купувањето или изградбата на нивниот дом, и со тоа се решава еден од големите и, можам да кажам, еден од најглавните проблеми на секој млад човек, а тоа е да најде сопствено домување и дом. Нелоски истакна дека интересот за овој проект е огромен, а на сите оние кои ќе дојдат, ќе им биде извршена презентација на шесте типови идејни решенија за куќи, кои ќе бидат изработени од Министерството за транспорт и врски.